Македонско црковно радио, Македонски глас. Под покровителство на Македонската православна црква. Раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген. Почитувани слушатели на Македонското радио Македонски глас, добар ден. Јас сум Небојша Карапеевски и еве што ви одбрав од настаните од вашиот стар крај за следните 70 на минути. На 76 годишна возраст почина актерот Бранко Гечовски Ѓеко, дел од првата генерација на драмското студио во Тетово. Бесправна сеча на дрвја затекната во Националниот парк Шарпланина, интервенирала шумската полиција. Овластен судски вештак за електротехника сведочеше на судењето за пожарот во модуларната болница во Тетово. Следната недела ќе замрзнат тестенините и млечните производи. Министерството ги завршило анализите. Владата ќе одлучи. Градоначалникот на Општина Битола Конјановски и амбасадорот Гир подпишаа меморандум за разбирање со отворање куќа на Европа во Битола. А на самиот почеток да го проследиме обраќањето на протоиерей Ставрофор Синиша Ристовски. Во името на Отца и Сина и Светиот Дух. Амин. Драги браќи и сестри, драги слушатели на нашето црковно радио Македонски глас, добро утро. Денеска нашата Света Православна Црква ја прославува првата сабота од Светиот Великденски пост, сабота во која што е посветена на Свети Теодор Тирон или наречена Тодорова сабота. А утре нашата Света Црква ја празнува првата недела од Светиот Великденски пост, во кој што е посветена на недела на православието. Свети Теодор Тирон се вели го храни градот со коливо, правејќи ја осквернетата храна неупотреблива. Во овој ден првата сабота од постот, драги браќи и сестри, го празнуваме преславното чудо со коливото на светиот и славен великомаченик Теодор Тирон, кое има ваков почеток. За време на владењето на Јулијан Отстапник, по Костанци, синот на големиот цар Константин, кој отпадна од Христа и му се врати на идолопоклонството, започна гонење на христијаните. Јавно или прикриено, злочестивиот откако се одрече од свирепото и нечовечно јавно измачување на христијаните, почна да ги искушува вака. Тој ги срамотеше и онеправдуваше и, за да не се множи нивниот број, мислеше како потајно да ги оскврни. Затоа, знаејќи дека нашиот народ христијански најмногу се очиствува во првата седмица од постот и се труди да му угоди на Бога, царот Јулијан го повика управникот на градот и му заповеда да ја отстрани храната, што обично се продава на пазарите, и да ја замени со храна, односно со лебови и пијалаци, осквернети со крв од идолски жртви, та оние што се очистуваат со постот, купувајќи и јадејќи од оваа храна, да се осквернат. Управникот на градот веднаш ја извршил наредбата и по сите пазари изнесе за продавање храна која претходно била осквернета со жртвена крв. Но окото Божјо, кое гледа се и злонамерните ги препнува со нивното лукавство, а кое секогаш промислува за нас, неговите слуги, оваа подмолна намера на отстапникот му ја осуети. Му ја откри на великиот маченик Теодор, наречен Тирон, и го испрати при градскиот архиерей Евдокси, кој не бил и тој многу прав и православен, за да го извести за намерата на царот. Свети Теодор
не на сон, ама на јаве, отишов при архиерејот и му рекол, стани веднаш и собери го стадото Христово и кажи му да не купува ништо од пазарите, зашто храната е осквернета со жртвена крв, по наредба на нечистивиот цар. Овој пак чудејќи се го прашал, што ќе прават оние што немаат храна дома, ако не одат на пазар да купат. Свети Теодор му рече, нека јадат коливо. Бидејќи овој не разбираше што е тоа коливо, великиот Теодор му рече, тоа е варена пченица. Така, ние обично во Ефхаид, во местото кој именуваме. Патриархот го прашал, а кој си ти што се грижиш за христијанскиот народ? Светителот му одговорил, јас сум Теодор, Христов маченик, кој ме испрати да ви помогнам. Патриархот веднаш станал и на мнозини им кажал за своето видение и откако постапил така, Христовото стадо го запазил неоштетено од подмолните завера на отстапникот. Кога тој видел дека неговата измама е откриена и дека со тоа ништо не направил, наредил на пазарите да се изнесе повторно во обичаената храна. А Христовиот народ, кога завршил седмицата, му отдаде благодарност на добротворот и светиот маченик Теодор. И со радост, поради коливото, оваа сабота ја определил да се слави во негов спомен. Од тогаш, ние верните, спомнувајќи си за чудото и за да не биде заборавено делото на маченикот, му отдаваме почит на свети Теодор со коливо. Овој голем маченик, Теодор, е оној што злочестивиот Вринга го ставил во затвор за време на царот Максимијан. Најнапред светиот маченик бил мачен, потоа тој го запазил храмот на нивната Божица, а богатството од храмот го разделил на добро на домородните жители. Неколкумина дошле при него за да го разубедат да се откаже од Христа, но по разговорот тој го отфрлил нивниот предлог. Потоа го подложиле на многу страдања, на крајот, откако разгореле силен оган во печка, го фрлиле во неа, но тоа не му наштетило. Најпосле својот дух тој му го предал на Бога. Драги браќи и сестри, ја користиме оваа прилика да ве поканиме токму, нели и денеска, а и утре на Света Божествена литургија. Исто така ја користиме оваа прилика на славениците од селото Јанчиште да им го честитаме и да им ја честитаме селската слава, свети Теодор Тирон или Тодорија, на сите оние кои што го носат името како Тодор, Тодорка, Теодор, Теодора и останатите имиња посветени на овој голем маченик свети Теодор Тирон. Нека им е честит именденот, а на сите нас свети Теодор да го моли Бога, Господ Бог да ни дарува телесно здравје и духовно спасение. Како што спомнав, повелете и утре на Света Божествена литургија, каде ќе ја прославиме и првата недела од светиот Великденски пост, во кој што ќе се подсетиме на победата над православието. Бог да биде со сите и да ви дарува телесно здравје и духовно спасение. Исто така, драги браќи и сестри, ве повикуваме секој петок во Великденскиот пост да дојдете на Света Богослужба Акатист, која што ја правиме во петок со почеток во 7 часот на вечер, каде ќе упатиме благодарствени и молитвени песни на Мајката Божја. Значи петок, секој петок во Великденскиот пост, со почеток во 7 часот, имаме служба Акатист. По тој повод и по молитвите на Мајката Божја и на свети Великомаченик Теодор и на сите свети и Бог да ни дарува телесно здравје, духовно спасение, сега секогаш и во сите векови. Амин. Македонско црковно радио, Македонски глас, под покровителство на Македонската православна црква, раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген.
marketing. Осигурителниот агент Винце Поповски и неговата компанија Custom Insurance ви гарантираат дека сите нивни клиенти се со индивидуални потреби за осигурување. Приоритетот на осигурителната компанија Custom Insurance е да обезбеди осигурување кое е специфично за секој еден од нивните клиенти. Во компанијата Custom Insurance, во собственост на нашиот сонародник Винце Поповски, нудат лично, бизнес како и животно осигурување. За детални информации јавете се на 586-731-3367 или пак посетете ги на 50551 Van Dyke во Shelby Township. Семејствата на Вуджек и Калкатера им служат на народот на Детроит веќе подолго од еден век. Нивната неспоредлива услуга искажува голема доверба која им ја искажуваат на генерации и генерации наред. Нивните две локации во Стерлинг Хајтс и во Шелби Тауншип пружаат благосклонен амбиент со кој ви пружаат длабоко и значајно искуство. Тие ви ветуваат дека вредноста за сите трошоци околу погребите е во околностите на вашиот буџет, додека планирате да оддадете почит на еден живот кој бескрајно и многу ви значи. Со вашите прашања јавете се на телефоните во канцелариите Стерлинг Хајтс 586-826-8550 или пак во канцелариите на Шелби Тауншип на 586-677-4000. Маркетинг. Македонско црковно радио, Македонски глас. Под покровителство на Македонската православна црква. Раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген. На 75 годишна возраст во Тетово почина Бранко Гечовски Гјеко, кој целиот живот го помина како актер во драмското студио во Тетово. Тој половина век настапуваше пред публиката во Тетовскиот аматерски театар и представите кои со децении ги изведуваше заедно со актерите од драмското студио. Гјеко е дел од актерската екипа која уште во 60-тите го основаа драмското студио пред да биде изграден Домот на културата Илјо Антески Смок во Тетово. Група актери настапуваа во кино 19. ноември, а потоа и во Домот на културата, предводени од режисерот Ацо Костовски Гуштар. Настапуваше се до 2018 година на манифестацијата и тетовските глумци поа. Со голема емотивност зборуваше во документарниот филм «Талија» за ентузијазмот во исполнувањето на театарскиот живот во градот, информираат од драмското студио во Тетово. Еве како настапи Бранко Гечовски Гјеко на петото издание од манифестацијата и тетовските глумци поа. Нова време, маглови, до кој повеќе тетовци? Ама, ние смо тетовци, не можемо друго. Бе, сега правим мојот со колеге, бе. Абе, кој е најтешка работа? Живото. Рудар. Абе, стварно, рудар е тешка работа. Ама, и глумец е тешка работа. Бога ми, многу тешка. Па посебно глумец комичар. А ја, например, ме боли зуб. Идем на зубар, ау, се држим, кукам, еј, ќе дај кажем виц. Чекай, бе, гледа, пана, цел мъж не сум спел. Абе, ајде, се, бара, кажем виц. Па имаше случай на една женска и се туткам. Да? Бегај сата, бе, не знам што е, кога збориш истина, кога лежиш. Не бе, стварно, ми се смиди, не биди таков си. Много е, много е опасно да бидеш хуморист. Па, сега, во ова време, кому е до смеење? Ама, ние хумористите го држимо тоа. Смето не ни иде. Ни го зедува левот. Него зедува левот овја у парламент. Прапојте хумор, само не го мије. Еднаш нова ја истава сцена, добијам улога, озбилна. И викам шучур да се покажем јас озбилна улога. Тече представава, тече, и ја у други чин излагам од за завеса и кажем трагедија. Најголема македонска трагедија. Викам, Ѓорче Петрове мртов,
Дюрче Петров е мъртов. Публика във вриот с мен. Я се гледам, що направ сега, що греши, колко текст да го забрам. Публика във вриот с мен, колеги бе, озбилни, легли у престават. И му вика на режисерот Богдан Кушвацов, Костовски, више не ми давай ова аман. Дай нещо да насмеем люди, дека нема от мене беричет. Само хумор и хумор. Затова сакам вечерва да поминете убаво, да се изнапуете со нас заедно и мене да се любеш и от хумор. Сега хуморот ви кажа, ми го лапна я, братя вам. Па, еве режисеров, седлунците пова. Му викам, абе, айди я да изпоем едно песниче, може. Абе, добро, деко, айде, ти си от най-стари беден. Айди, изпой, кажи, кова песка? Викам, кова, кова, постави. Ай, зайко, кога рай? Да, не, не! Че тебе, зошто не? А тая, не, не, тая политичка. Той не реком кол, не реком мечка, не реком тига. Дай, колко го райдор. Не, не асоцирай на политика. И туе не ме успе, не ме успе. Македонско црковно радио, Македонски глас. Под покровителство на Македонската православна црква. Раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген. Ah!
Ах, проклети да се, мамо, нашите душмани. Што сторија, мила мамо, што не разделија. Милке, душо, срце во ми гори, мамо, милка не ми збори. Милке, душо, срце во ми гори, мамо, милка не ми збори. Градоначалникот на општина Битола Тони Конјановски и амбасадорот на Европската унија Дејвид Гир во офицерскиот дом подпишаа меморандум за разбирање за отворање на куќа на Европа во Битола. Амбасадорот Гир се заблагодари за соработката со градоначалникот Конјановски и локалната администрација, нагласувајќи дека куќата на Европа треба да представува место за младите луѓе каде што тие ќе се собираат со цел да разговараат за важни прашања кои се поврзани со идниот правец кон Европската унија и нивната иднина како идни граѓани на Европа. Ние секогаш би сакале кога зборуваме за куќата на Европа да зборуваме како за некој вид прозорец. Со прозорците секогаш можете да видите во двата правци. Првиот правец на кој може да гледаат младите локалното население е правецот на Европската унија, односно да гледаат на патот кој води кон Европската унија. Второ, прозорец низ кој локалното население, не само во вашата земја, туку и во земјите членки на Европската унија, може исто така да го видат огромното богатство, огромното културно наследство, што сите вие како земја, меѓутоа и како град Битола, што можете да го понудите на Европската унија. Сето тоа што ќе го направиме со отворањето на куќата на Европа на ова место е да го пополниме со човечки глас, со млади луѓе, со идеи и дискусии. Ние навистина се надеваме дека сите тука, граѓаните на Битола, граѓаните на овој регион, па дури и подалеку, да ја гледаат куќата на Европа како наша куќа, како наш дом, изјави амбасадорот Дејвид Гир. Градоначалникот Конјановски нагласи дека Битола од секогаш била европски град со големо културно историско наследство, за што потврдуваат и различните историски периоди и цивилизации кои поминувале на овие простори, сочуваните приказни за Хераклеа, Линкестис, Битолскиот завод и музеј, Широксокак, Старата чаршија, бројните конзули кои говорат за конзулска Битола, филмска Битола која и денес го негува ликот и делото на првите сниматели на Балканот, браќата Манаки. На овој начин продолжуваме и понатаму да ја развиваме културата во нашиот град, да бидеме поддршка за младите генерации, а Битола повторно да биде атрактивна културно-туристичка дестинација која ќе го сочува и презентира своето културно-историско богатство, изјави градоначалникот на општина Битола Тони Конјановски. На настанот во Битола присуствуваше и министерката за култура Бисерка Костадиновска-Стојчевска.
pa sega davam, deka će te graba. Maxis Deli е продавница која ја има лидерската позиција во производство, дистрибуција и продажба на домашни производи. Основна дејност на Maxis Deli е продажба на секојдневно печен тазе бурек, колачи и торти, како и тазе печен лед. Сите ваши нарачки пласирајте ги на телефон 586 978 1121. Во Maxis Deli можете да се снабдите со разни видови кафе, сирења, кашкавал, сувомеснати производи, маслинки, туршија, ајвар, лутеница, како и со домашни и странски, алкохолни и безалкохолни пијалоци. Исто така, Maxis Deli ги продава своите приватни заштитни знаци Maxis Meats, Градина и Сонце. Maxis Deli се наоѓа на 4160 15 милја во Стерлинг Хајтс, еден блок источно од Рајан. Работното време е од понеделник до сабота, од 9 часот наутро до 9 часот навечер, и во недела од 9 часот наутро до 6 часот попладне. Повелете во Maxis Deli. Животот е исполнет со можности со кои можеме некому да покажеме дека го сакаме. Една од тие можности е погребот или поменот. Еден ваков чин ги прославува изборите што некој ги направил во неговиот живот, како и врските кои ги споделил со луѓето, а со тоа ги чествува и спомените на вашите блиски. За сите детали околу погребите и прославувањето на нечиј живот, јавете се на 586 997 3838 во Менџук Funeral Home, што се наоѓа на 18-та милја и Рајан. Marketing. Теша мојта душа, свирете ми, ей, свирачи. Зошто ја затагувам, дајте да се радувам. Зошто
što su zidale. Vaša pesna da se sluša, da ja teša mojta duša, svirete mi, ej, sviraši! Pesna da se sluša, da je teša mojta duša, zapete mi, ej, drugari. Zašto ja za ta guba, dajte da se raduba. Zašto su zidale? Da je teša mojta duša, svirete mi, ej, sviraši. Vaša pesna da se sluša, da je teša mojta duša, svirete mi, ej, sviraši. Makedonija. Министерството за економија речиси ги заврши анализите за замрзнување на цените на дел од производите, особено на тестенините и млечните производи. До крајот на неделата или наредната недела ќе се носат одлуките, најави вечерва министерот за економија Крешник Бектеши. Тој во тема на денот на телевизија Сител кажа дека откако ќе ги завршат анализите ќе ја информираат владата и посочи дека ќе се анализираат сите производи наведени во одлуката на владата за замрзнување на трговската маржа. Во однос на производителите на леп, Бектеши обвини дека токму тие компании кои излегоа на пресконференција во понеделникот продавале навечер леп по цена од 50 денари, работеле спротивно на законите, а не давале ниту фискални сметки. Јас сум убеден како и владата, почнувајќи од премиерот, отстапки никакви нема да има. Во делот на тужбата секој има право да тужи, демократска држава сме, но немало никаков притисок, а тие не знаат како да избегаат од тоа што го направија, рече Бектеши и ги повика институциите да направат контроли на нечесните производители. Бектеши истакна дека додека е ова раководство на Министерството за економија, овие компании нема да можат да имаат средба со нив, бидејќи, како што кажа, дента кога ја направија мерката, истите ја прекршија додека работеа на црно. Министерот најави дека ќе се укинат и субвенциите за електрична енергија кај јавните комунални предпријатија, доколку сакаат да ја зголемат цената на водата. Ако продолжат тоа да го прават, јас најавувам дека и нив ќе им се укине субвенцијата за електрична енергија, потенцираше Бектеши.
si kaže me pravo kad zgreših me. Odnesi me tamo kaj što pripajam, tamo kaj što porasla, sudbo da si ostara. Јавната установа Национален парк Шарпланина информира дека изминатиот викенд, 25 и 26 февруари, при редовно патролирање на територијата, утврдена е бесправна сеча на дрвја, по што е повикана шумската полиција да интервенира. По извршениот теренски увид, оваа бесправна сеча е евидентирана во атарот на село Лавце. Поради добиен впечаток дека сечењето е се уште активно на ден 26 февруари 2023 година, од јавната установа Национален парк Шарпланина беше организирана акција за откривање на извршителот на бесправното действие, кој што беше затекнат при сеча на истата локација. Случајот беше пријавен во шумската полиција, чии представници дојдоа на лице место и го превзедоа случајот на понатамошно постапување, информираше директорот Ибрахим Дехари. Во едно викендов по претходна дојава за криволов во Националниот парк Шарпланина на повеќе локации биле извршени контроли.
Подсетуваме дека на територијата на Националниот парк Шарпланина е забранет лов на диви животни и забрането е движење на лица со пушка и други средства за лов. Незаконитиот лов е казнив по член 228 од Кривичниот закон на Република Македонија, а за непочитување и прекашување на законите и правилата Националниот парк ќе превземе соодветни мерки согласно позитивните законски прописи, информираше Дехари. Службите од Националниот парк Шарпланина периодов евидентирали и шумски пожар во Бродец, село кое се наоѓа во заштитеното подрачје. Знатите тулумби, баклави и разни други слаткарски производи и секако највкусниот бурек во Америка, во Атко сега можете да се снабдите со разновидни вина од Македонија,
од познатите винарии Бовин и Тиквеш. Владко секој ден има свежо печено јагнешко, а за викендите и прасечко печење на паун. За вашите семејни прослави и други прилики можете се да порачате на телефон 586-739-6690. Врвна услуга и директна достава на нивните специалитети до вашите домови. Вредните собственици на АТКО со задоволство ќе ве услужат. АТКО се наоѓа на 21-та милја и Хејс. Повелете во АТКО. Гробиштата Guardian Angel ви ја представуваат нивната православна градина каде се почитуваат православните традиции и ритуали. Сите гробови се свртени кон исток, а има голем простор за семејствата и фамилијата и кандила се дозволени преку целата година. Гробиштата Guardian Angel се лоцирани на само неколку минути од центарот на Рочестер. Придружете им се на вашите парохијани и посетете ги гробиштата Guardian Angel, каде детално ќе ве запознаат со рекламните цени, кои се во тек до крајот на оваа година. За сите детални информации и состанок лично со вас, јавете се на 800-275-9574 во Guardian Angel Cemetery. Маркетинг.
priši zlatno momče, kjerka si posvrši. Tapan grni, zemlja se zatrese, pična moma se mažeše. Македонско црковно радио, Македонски глас, под покровителство на Македонската православна црква, раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген. Судењето за пожарот во Тетовската модуларна болница продолжи со сведочење на овластен судски вештак по електротехника, жена која била придружник на човек кој бил на болничко лекување и цитирање на наслови од писмени докази од страна на адвокатите на обвинетите. Овластениот судски вештак по електротехника Ирфан Шакири пред судот образложи дека по наредба на јавното обвинителство извршил вешт наод за можните индиции за појава на пожар во објектот на модуларната болница. Тој објасни за делот за приклучување на објектот во мрежата за дистрибуција на електрична енергија. Целокупната постапка за изведување на електричната инсталација од почеток до крај не е изведена согласно прописите и правилниците за ваков тип на градба. Самиот чин на приклучување на објектот во напонската мрежа на операторот е изведен од двајца вработени во клиничката болница без изготвување документ, елаборат кој е необходен за ваков тип. Целата работа на овие двајца електричари е изведена без никаков надзор на стручни овластени лица, електроинженери, овластени од нашата комора на електроинженери, посочи Ирфан Шакири. Според наодот на вештакот, изведувањето на електричната инсталација во модуларната болница е реализиран со недостаток на голем број на документи потребни за ваков тип на градба. Објектот модуларна болница проектиран и конструиран од страна на брак кој е монтиран според нив како што барало Министерството за здравство. Според нивна изјава, нивна должност била само да го изготват и монтираат објектот на дадената локација. Од нивна страна во делот на електричната инсталација исто така нема елаборат, бидејќи според нив никој не барал од нив да изготват таков документ. Мене ми беше приложено само од нивна страна една шема која е битен елемент во процесот на електричната инсталација, документ за сите уреди во самиот објект, но била изготвена ми беше посочено само за нивни интерни употреби. Не беше валиден документ, посочи вештакот Ирфан Шакири. Следното рочиште ќе се одржи на 21 март. Судот побара за таа расправа адвокатите на одбраната да посочат за кои околности се повикуваат предложените сведоци од нивна страна. Судијата определи и два термини за рочишта за следниот месец, односно на 4. и 25. април. Пей, живот е пей,
почитувани, тоа би било се во ова издание на емисијата Македонски глас на Македонското радио. За крај, во Катчето за најмладите, ќе чуеме приказната Баба Рога. Ви посакувам пријатен ден. Баба Рога. Си живееле маш и жена и имале само една ќерка. Еден ден жената заболела и умрела. Тажел незиниот маш тажел и еден ден решил да се ожени за друга жена. Новата жена не го сакала девојчето, па постојано го тепало, го карало и се мислела како да го убие. Еднаш таткото отишол некаде, а матијата му рекла на девојчето: «Оди кај сестра ми, твојата тетка, и побарај игли и конец, кошула да ти сошијам». А тетката била Баба Рога, дрвена нога. Не смеело девојчето да ја одбие матијата, па тргнало. Но пред тоа наминало кај незината вистинска тетка. «Добар ден, тето». «Добар ден, внучке. Зошто си дојдена?» «Ме испрати матијата кај незината сестра по игли и конец, сакала кошула да ми сошие». «Добро е што пред тоа си дошла кај мене, внучке», и рекла тетката. «Еве ти една лента, малку путер, малку месо и парче леб. На патот ќе видиш една бреза, што во очите ќе ти се пика, а ти со лентата заврзија. Потоа една врата ќе шкрипи и нема да сака да се отвори, а ти неа со путерот на мачка ја. Потоа ќе најдеш на кучиња што ќе сакаат да те раскинат, а ти дај им лепче. Потоа ќе ти се појави една мачка што ќе сака очите да ти ги ископа, а ти на неа малку мевце дај». И се заблагодарило девојчето на тетка си и тргнала. Одела и стасала во шумата. А во шумата си стои една куќарка на кокошкини нозе, а во куќарката си седи Баба Рога, дрвена нога и платно ткае. «Добар ден, тето». «Добар ден, внучке», одговорила Баба Рога. «Што ти треба?» «Ме испрати макејата да побарам од тебе игли и конец, за да ми сошие кошула». «Во ред, внучке, ке ти дадам игли и конец, а ти седни тука малку и поработи». Девојчето седнало до прозорецот и почнало да ткае. А Баба Рога излегла во дворот и рекла на својата слугинка: «Сега ке си легнам да спијам, а ти оди во бањата и избањај ја, внука ми. Само убаво измија, зашто кога ќе се разбудам, сакам да ја изедам». Девојчето ги слушнало тие зборови и седи ни мртва ни жива. Кога отишла Баба Рога, тоа и се приближило на слугинката, па и рекла: «Драга моја, не ставај толку дрва, повеќе вода ставај, а водата гледај со решето носија», и подарила шамивче. Слугинката ја подгревала бањата. Баба Рога се разбудила и прашува: «Ткаеш ли, внучке? Ткаеш ли, мила?» «Ткаам, тетко, ткаам, мила». Баба Рога повторно легнала да спие, а девојчето ѝ дала на мачката парче месо, па ја прашала: «Мачко, сестро моја, кажи ми како да побегнам од тука?» Мачката пак и вели: «Она му на масата има едно шамивче и едно чешле. Земи ги и бегај што побргу, оти Баба Рога ќе те изеде. Таа ќе почне да те брка, а ти стави го увото на земја. Кога ќе слушнеш дека таа е во близина, фрли го чешлето и ќе израсне густа шума. Дури таа се пробива низ шумата, ти далеко ќе избегаш. А кога повторно ќе слушнеш дека е близко, фрли го шамивчето и ќе се појави широка и длабока река». «Ти благодарам, мачко, сестро моја», рекло девојчето. И се заблагодарила уште еднаш на мачката, го зела шамивчето и чешлето, та почнала да бега. Му се фрлиле кучињата и сакале да го одерат живо девојчето, а тоа им фрлило леп и тие ја пуштиле. Стасала до вратата, но таа почнала да шкрипи и не сакала да го пушти девојчето. Тоа го зело путерот и ја подмачкало вратата, та таа се отворила. Одеднаш почнала да шумоли брезата и да му се пика в очи на девојчето, а тоа и врзало лента на брезата.
Бризата пак го пуштила девојчето. Трчало девојчето колку што имало сила. Бега и назад не погледнува. За тоа време мачката седнала до прозорецот и почнала да ткае. Ами не ткае, туку се преправа. Се разбудила баба Рога и прашала: «Ткаеш ли, внучке? Ткаеш ли, мила?» А мачката ѝ одговорила: «Ткаам, тетко, ткаам, мила». Влегла баба Рога во кутјарката и гледа девојчето го нема, а мачката седи и ткае. Почнала да ја кара баба Рога мачката: «Ах ти, мивке една! Ах ти, злобнице! Зошто го пушти девојчето? Зошто не му ги ископа очите? Зошто лицето не му го одра?» А мачката ѝ одговорила: «Јас тебе толку години ти служам, ти мене ни коска не си ми фрлила, а таа мевце ми даде». Истрчала баба Рога од кутјарката и им се нафрлила на кучињата. «Зошто не го искасавте девојчето?» Кучињата ѝ одговориле: «Ние тебе толку години ти служиме, ти сува корка не си ни фрлила, а таа лепче ни даде». Отишла баба Рога кај вратата. «Зошто не шкрипеше? Зошто го пушти девојчето?» А вратата ѝ рекла: «Јас тебе толку години ти служам, ти со вода не си ме полила, а девојчето со путер ме подмачка». Тргнала баба Рога кај брезата. «Зошто не му се пикаше во очи на девојчето?» Брезата пак ѝ одговорила: «Јас тебе толку години ти служам, ти мене ни со конче не си ме подврзала, а девојчето лента ми подари». Почнала баба Рога да ја кара слугинката. «Зошто му рисакато една не ме разбуди? Зошто ја пушти?» Слугинката ѝ рекла: «Јас тебе толку години ти служам и ни еден убав збор не сум добила, а таа мене шамивче ми подари и многу беше љубезна со мене». Почнала да вреска баба Рога, потоа седнала во аванот и тргнала да го лови девојчето. Со толчникот тера, а зад себе трагите со метла ги брише. А девојчето трчало ли трчало. Потоа застанало, се приближило до земјата и слуша како се тресе земјата. Баба Рога е блиску. Го зело девојчето чешлето, та го фрлило преку десното рамо. И одеднаш се појавила шума, густа и широка. Корењата на дрвјата, земјата длабоко ја продираат, а врвовите облаците ги пробиваат. Се приближила баба Рога и почнала да ја гризе и да ја крши шумата. Гризе ли, крши ли, а девојчето бега. Поминало некое време, девојчето се приближило кон земјата и слуша како се тресе земјата. Баба Рога е блиску. Го зело девојчето шамивчето и го фрлило преку десното рамо. Во тој миг се разлеала река. Широка преширока, длабока предлабока. Дошла баба Рога до реката и од злоба почнала да шкрипи со забите. Не може да помине преку реката. Се вратила таа дома, ги собрала своите волови и ги однела кај реката. «Пиите, волови мои, сета вода до дното испиите ја». Почнале да пијат воловите, а водата во реката се иста останува. Се налутила баба Рога, легнала на брегот и самата почнала да пие вода. Пиела, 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 се дури не пукнала. А девојчето за тоа време бега ли бега. Вечерта се вратил таткото дома и ја прашува жена си: «Каде е керка ми?» Жена му пак му одговара: «Отиде кај тетка ѝ, требаше игли и конец да донесе, ама се задржа нешто». Се загрижил таткото, па сакал да тргне и да ја бара керка си. А во тој миг девојчето влетало дома, сето задишано, воздух не може да земе. «Каде беше керко?» ја прашал таткото. «Ах, тате», му одговорила керката, «макијата ме испрати кај незината сестра, а сестра е баба Рога, дрвена нога. Таа сакаше да ме изеде, одва избегав од неа». Кога дознал таткото, толку многу се налутил, што со најпогрдни зборови ја избркал жена си од дома. А потоа си останал да си живее сложно со својата керка. Македонија. We'll be right back.
Makedonija.